Најавениот за денес корона скрининг во основните и средните училишта во источниот регион најверојатно ќе започне идната недела. Причините не се објаснуваат, но промената на планот ја потврдуваат од училиштата. Според листата која добивме од Министерството за здравство, имаме примерна листа од 49 ученика и две алтернативни листи. Од нашето училиште согласност дадоа 36 родители, што е прилично добро како училиште. Бројката е задоволителна. Очекуваме секој ден да ни се најават од Министерство за здравство, од Центарот за јавно здравје и да го реализираме скринингот. Идентично на основното училиште Ванчо Прке, отстапување од предвиденото има и во останатите училишта од регионот. Кај нас уште нема почнато, ние сме подготвени, групата на ученици која што треба да го заврши тој процес е подготвена, кај нас треба да бидат 15 ученика и ние веќе сите тие 15 ученика ги имаме подготвено за да може да го направат скрининг. Според најавите во државата, скрининг треба да биде реализиран на 8700 ученици, а постапката е брза, едноставна и безболна. Кој скрининг се изведува, тоа е најобичен бриз кој што се зема, така да еден апел еве до сите оние родители, старатели кои што или сѐ уште се сомневаат или едноставно немаат доверба или некако не се сигурни во давањето на таа согласност, да бидат сигурни. Признавам, нормално, тоа не може никој да го оспори дека сепак се работи за нешто што е малку непријатно, меѓутоа е апсолутно далеку од болно. Сразмерно на бројот на ученици и предвидените скрининзи во источниот регион, тие треба да се спроведат на околу 800 ученици.